Вклучување и исклучување на палетарот. Вклучување. Повлечете го нагоре прекинувачот за напојување што се наоѓа на палетарот. Исклучување. Притиснете го прекинувачот за напојување надолу. Следен чекор. Замена на батеријата. За да ја замените батеријата, следете ги овие чекори по ред. Осигурете се дека електричниот палетар е целосно исклучен. Исклучете го главниот приклучок, конектор на батеријата. Олабавете го шрафот за прицврстување и завртете го граничникот за да го тргнете настрана. Подигнете ја и извадете ја батеријата вертикално нагоре од нејзиното лежиште. Ставете ја новата батерија спуштајќи ја вертикално на нејзиното место. Завртете го граничникот против отскокнување назад кон батеријата и цврсто затегнете го шрафот. Повторно вклучете го приклучокот на батеријата за да го вратите напојувањето. Операции за подигнување и спуштање. Користете ги соодветните контролни копчиња на рачката за да ги подигнете или да ги спуштите вилјушките. Возење, управување со палетарот. За да го придвижите палетарот, прво спуштете ја рачката за управување во нејзиниот функционален опсег за работа. Користете ги контролите за гас на рачката за да возите напред или назад. Посебно полнење на батеријата. Доколку треба да ја полните батеријата надвор од палетарот, исклучете го палетарот. Исклучете го приклучокот на батеријата. Извадете ја батеријата повлекувајќи ја вертикално нагоре. Поврзете ја батеријата директно со нејзиниот соодветен полнач, а потоа вклучете го кабелот за напојување на полначот во штекер. Ракувајте одговорно и чувајте ја опремата. За секаква техничка поддршка, тимот на Термалифт ви стои на располагање.